Рекбитола повторно не е во погон. По петочниот пожар на трафостаницата, кој го исфрли од употреба третиот блок на подолг временски период. Денеска е исклучен и првиот блок, единствениот кој работеше, откако Нокеска се скинала цевка во котелот. Гасењето е планско за да може да се отстрани дефектот, соопштија од ЕСМ. Станува збор за планско исклучување на блокот со цел санација на скинатата цевка, што се смета за лесен испад на постројката. Се очекува дефектот да биде саниран до вечерните часови и блокот да биде вратен на мрежа. Од ЕСМ додава дека очекуваат блок 2 на кој се вршеше ремонт повторно плански, како што тврдат, да биде пуштен со работа и приклучен на мрежата до крајот на оваа недела. Кога блок 3 ќе биде ставен во погон по пожарот во петокот, најава нема. За дел од експертската јавност, дефектите во Рекбитола се очекувани, бидејќи не се обновува и не се вложува во капацитетите. Ова од Рекбитола се очекуваше многу одамна да се случи. Ова е пример како неодговорно се води енергетската стабилност или енергетската состојба во една земја. Значи, се што е направено до сега, е направено од времето на Југославија и откако е независна Македонија, ништо не е превземено за неизвено обновување, ни во делот за хидроцентрали, ни во делот за термоцентрали, мада термоцентралите се нешто што треба и да заминат во историјата. Точен датум кога ТЕЦ Осломеј, кој исто така се ремонтира, ќе биде пуштен во погон и кога ќе стигнат првите количини јаглен кои се купени, нема. Со оглед на фактот дека во моментов домашните капацитети за производство на струја се речиси десеткувани и произведуваат далеку од доволното количество на струја, ЕСМ во четвртокот купи 26.000 мегавати струја за сума од 5,5 милиони евра. А испораката на оваа енергија, која е наменета за домакинствата, почна и ќе трае до 20 ноември. Единствена опција во моментов за ублажување на кризата е увозна струја. Ние во моментот имаме само увозни опции. Зборуваме за увоз на јаглен, зборуваме за увоз на мазут и зборуваме за увоз на електрична енергија. Значи тие ни се опциите со кои што можеме да ја ублажиме енергетската криза. Значи сите опции ни се увоз. Ние немаме домашни капацитети, а капацитет не се прави за 3 месеци. Значи тоа мора да ми биде на сите јасно дека ние не можеме капацитет нов да изградиме за 3 месеци и да го ставиме во функција. Значи енергетиката затоа се планира долгорочно. МЕПСО продолжува да влече струја од Европската енергетска мрежа, за што ќе треба да се платат најмалку 15 милиони евра. Од седиштето во Женева веќе се испратени 5 опомени. До крајот на месецот, бордот на директори треба да донесе одлука дали и какви дополнителни казни ќе има. МЕПСО денеска повторно влече струја од оваа мрежа, но со оглед дека станува збор за хаварија, нема да има реакција или пенали од европските енергетски власти. Од Комората за енергетика бараат за фирмите да се укине данокот од 18% за електрична енергија. Бараме веднаш за сите компании 18% ДДВ за електрична енергија, додека трае енергетската криза, да се укине и да биде 0%. Македонска енергетска берза да се формира, со тоа што веднаш ќе имаме по-пластично или по-опипливи моменти околу начинот на снабдување, договарање и можност за пониска цена на ниво на цела држава. Комисијата составена од членови на енергетските компании и министерот за економија Крешник Бектеши во петокот донесоа заклучок за прогласување на кризна состојба во енергетскиот сектор и го доставија до владата, која на утрешната седница ќе го прифати и ќе прогласи кризната состојба. Надлежните уверуваат дека рестрикции за домакинствата нема да имаат.